клубовите за спорт за развој, односно, тука учиме заедништво. Кога играте, кога бевте две, кај се бето што прекратува? Колко беше тешко да фатите некој, така? А кога бевте сега многу, да ги фатите сите, така? Значи, секојаш треба се држите заедно. Значи, сам никогаш не може да успеете. Значи, секојаш треба да имате тим со вас, за да успеете. Точно така? Да. Значи, сами никој никогаш не успел сам. Значи, секојаш може да имате тим во кушарка, сами може да победите цел тим друг. Не. Значи, ви треба другите четворица играчи, за да може да победите една утакмица, така? Да. Значи, секогаш треба да се држите заедно и да играте заедно. Значи, ова беше еден вид на игра за спорт за развој, мала, но сега играме народ. Нека сите знаете што е. Од игра, пак не се исклучени од играта да седат надвор и да гледат играта, туку пак може да добијат топки и да учествуваат во играта. Значи пак може да тој играч од другиот тим, така? Само што треба да си ја барате топката.
Видов многу луѓе што стоат надвор и неа бараат топката. Зошто? Некете да исфрлите играч, не сакате вашиот тим да победи. Значи мора да си ја барате топката, што клицата што е не може да гледа у таа, значи у тој момент кога дое топка не може да ве види, мора вие со раце како правите на кошарка кога вие сте слободни. И кога сакате ви подаде топка. Викате така? Е па така треба и тука да викате да ви подаде топка. Значи дали од предика ви е јасно што е спорт за развој сега после овие две игри? Значи игра за спорт за развој кога сакаме сите деца да ги вклучиме. Значи никој да не биде исклучен, да не стои од страна и да гледа како другите играат. Thank you.
мал ви тоска. Не бързай, не бързай. Немаш потреба. Кое е треча? Браво!
Mihajlo, jedan put pogodi. Нека работиме како треба со години во вашиот клуб и на камп, зборуваат резултати од оваа планска и минатите години, како клубски, така училишни, и дека сме на правиот пат, покажува и број на деца од Крива Паланка и спортисти кои се во репрезентативни селекции и кои и после кошарка останаа во спорт на овој или некој други начин. Покажуваат и ваши суграѓани, како што е Никола Кимовски, немам слика да ви покажам, па можда како братот Јана беше на првиот камп и го видовте сега и знаете каде е. То што врата и тој, треба да ви биде идеја за сите вас. До каде сте со некои други деца, од некој други клуб, и да добиете што повеќе информации за самата кошарка, кои после и во вашиот клуб и индивидуално морате да ги спроведувате. Недоволен број и недоволно добри услови во Македонија не сме да ви видат пречка. Ви кажам пред некој ден, нема разлика со кошаркари и кошаркарски од Франција, Шпанија и не знам која друга земја, Србија, во окружение, кои се најдобри во Европа. Единствена разлика ќе има подобри услови во однос на сали, термини и финансии, али пресудно е број на сати, број на часови кои во еден ден можете да ги посветите на кошарка. Значи, оно што ви да правите за недела дена во Паланка, ви ја правите за ден и по или два. Али никој вас не ви забранува да пробате индивидуално, да уфрлите уште. Значи, мимо клуб, мимо ведрани или на ники, само да се посветите максимално. Да гледате оние турски и шпански серии и љубавни филмови. И на слава спремноста! Следове!
Simona je jaca, imam sigurno sve koji je pat pomešan. Čitam prezime, ali dobro. Ne. Ti je vam loša. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Prvo.
Jel si uzdikao? Скликали вчора.
Patija!
ponos. Ima godišnji šampion, dogovšu, Leon Stanastasio.
obavezu i zlato, ti dam 2 srebra. Ne. Ja da pitam pa se. Bravo, majstor. Sreće, malo da li imaš den ili nemaš den, da li navija grupa za tebe ili ne navija grupa za tebe. Ova je medalja vrlo bitna i se dodeluje na najdobar kamper koji ne mora da je ništa osvojio i ne mora ništa da je tepao malo na teren. Međutim, način na koji se ponašao na hotel i živeo u ovom je 6 dana u kamp, si podredila koju stvari toj. E sad, imate 3-4 sekunde da vičete svoje favorite, a onda što da kažem... Navijali ima smisla, ima tu još kandidata, međutim Ivanovski tedi zove za to. Hey!